Значи ово ни беше исто предвидена дестинација. Тоа е најпознатиот објект во Варшава. Палатата на културата и на науката. Еве од другата страна. Да. Аз не пред неа, ама тоа е. Еве туристите, да скликат. Преуба. И облакодерите с интересните облаци и мокалини. Спој на старо и ново. Театар Лалка се вика. Дојдеме до уште една атракција со време пред неделе, најтесната куќа на света. Тоа е ваа. Отвара само у одредени денови и одредено време, а собственик била некоја невладина организација. Така, а неам кој го прошу лево на тој? Да, бе, секс шоф сам. Затоа чекат ред, да. Оде ме некој хотел. Ке се засраме за сите пари. Сега сме тука. Еве дојде софрата, типични полски јадења. Тука е некоја традиционална чорба со кубашка и леп и јајце. На Лазо, шо е тоа твојто? Телешка чорба. Добро. Со леп и компот. Све подмириши нешто, салата од морков и јабука. Супер. И торта роденденска. И тортичка роденденска. Со тапи цел, дзит и цел тавар. Некој кафиш, пивница. Пивница со разни тапи од пива. Шетаме малку во Варшава.